Добар ден на овој убав празничен ден. Се наоѓаме на градскиот плоштад во Берово, пред градската црква Рождество на Пресвета Богородица во Берово, каде што во 12 часот ќе започне Божиќната литија, која веќе петта година се одржува во нашиот град и каде се очекува да присуствуваат голем број дечиња кои што ќе продефилираат низ улиците на Берово и ќе ја пеат Вечниот Бог во најава на големиот празник. Нашата литија во Берово важи за една од најмасовните во државата, најпосетена и најорганизирана, па и ќе поразговараме со отец Илија за значењето на оваа божична литија и празникот Божик. Па ве покануваме да дојдете во 12 часот да присуствувате на Божиќната литија која што ќе се одржи во Берово. Всушност, со Божиќната литија, Бадниковата литија, се најавува Рождеството на Господ Исус Христос. Гледате, тоа секогаш е, уствари, Бадник е најавувањето на раѓањето на нашиот Господ Исус Христос. Знаете дека традиционално веќе неколку години го организираме, некој веќе пета година е оваа што правиме литија. Нашата литија е една од најмасовните во цела Македонија, така да голема благодарност до дечињата, до родителите што ги стимулираат да го поддржат овој настан. Што ќе им посакате, еве, на беровчани, на малешевци и на сите граѓани за утрешниот празник? Прво би посакал, кој има можност, да дојде на литургија утре, бидејќи во православната црква најадекватниот и највистинскиот начин да се дочека Рождеството Христово е преку присуството на Божествената литургија и тие нормално што се спремале за тоа да примат причест. На другите и на сите им посакувам, значи, убави празници, мирни, спокојни, бидејќи, гледате, Божик всушност е и празник на мирот, така да не само до овдека, и во светски рамки да посакаме, дека, гледате, живееме во некои периоди каде што има на сите страни војни, така да оваа година да ни биде така помирно и радосно да го дочекаме. Овие денови ни се денови на празници, денови кои треба да ги поминеме со семејството, така да, така нека биде и до следно видување, како би. Пречиста, Дево, Мајко и Владичице, спаси ги оние што кон Тебе прибегнуваат. Свет, свет, свет.